Цариниците упатија ултиматум, или повисоки плати или блокирање на граничните премини. Во петок Царинската управа излегува на предупредувачки штрајк, а доколку властите не ги сватат сериозно, имаат намера да ја изолираат земјава. Од синдикатот УПОС, каде членуваат вработените од Царина, велат дека со работата на цариниците се полни над 50% од буџетот на државата. Ова барање не ни е ново, барањето неколку години наназад, не се откажуваме од истото, не ни интересира дали имаме нов, дали имаме стар директор. Доколку не се слушаат, можам само да кажам дека протестите како предупредување ќе се радикализираат, па веќе размислуваме за затварање на гранични премини. Министерот за финансии Фатмир Бесими соопшти дека нема да се решаваат проблемите поединечно за секоја институција. Владата има за цел преку посебен модел да ги зголеми платите во целиот јавен сектор. Се воспоставуваат во системот тоа методологија која ќе биде системско решение, системско гарантирано право на вработените во јавниот сектор во однос на тоа што значи заштита од инфлација и во однос на тоа следење на продуктивноста на економијата, односно конкурентноста во нашето стопанство. По вчерашниот протест за иста цел за зголемување на платите на вработените од УЈПа денеска на Бесими порачаа дека токму тие со нивната работа учествуваат во креирањето и реализацијата на буџетот на државата со над 60% од вкупниот буџет. Со евентуалното одржување на генерален штрајк исто така, ќе настане состојба во која ќе биде оневозможено остварување на правата и исполнување на обврски на правни и физички лица, што е од витално значење за нивното функционирање. Инаку пред нова година вработените од Министерството за финансии излегува на штрајк бидејќи не беа задоволни од висината на платата која што ја добиваат. Тогаш Бесими експресно се согласи да им ги зголеми платите на своите вработени со образложение дека добиваат многу ниски плати во однос на одговорноста која имаат при извршување на своите задачи. Вториот аргумент на ресорниот министер беше дека се почесто вработени од финансии даваат откази и професионалната кариера ја продолжуваат во УЈПа или во Царинската управа, бидејќи во тие институции платите биле доста повисоки, а ангажманот далеку полесен. По реакциите во јавноста Бесими прво се предомисли, но два месеци подоцна им ги зголеми платите за 30% на административците во финансии. Сега истото го бараат и вработените во УЈПа и Царина.